Разговараме со легенда на Пирин, кој ќе ни каже нешто еве за овие фудбалски турнири, меѓународни ќе му дојде, кога играат две држави, така се водат. Да, да, да. Што е пред се целта на овие настани? Па, пред се целта е дружбата на овие деца, сѐ уште се во фаза на развој, ги учат фудбалските вештини. Значи, поздрав до организаторот. Значи, голема благодарност што сме поканети на ваков турнир. Верувам дека све ќе помине во најдобар ред и покрај топлото време. И се надевам дека дел од овие дечиња во иднина ќе бидат и ќе ги гледаме и у сениорски натпревари. Тука денеска се Левски Софија, Вардар Скопје, ЦСКА Софија, ЦСКА Софија, Вардар Скопје и Брегалница Делчево. Да. Се тоа генерација 2012? 12, да, да, 12. Не знам, можда ЦСКА се дојдени со помали, али добро, не е битно. Порака до младите? Битно е порака младите да спортуваат, да работат и све ќе им се врати еден ден. Подобро него да талкаат по улици. Така е. Тоа е. Еве да ни се претставите и да ни кажете, вие доаѓате од таборот на ЦСКА Софија. Моментално токму таа екипа игра со Брегалница Делчево. Резултатот претпоставуваме во втор план. Резултатот не е важен. Прво, аз съм от Благоевград, близо до вас. Твой колега съм, новинар, спортен журналист. Дълги години се занимавам с детски футбол. Естествено, приех при сърце идеята на Деян. Просто шапка му свалям за това, което направи и прави за децата. Вардар и ЦСКА тук в Делчево, това е просто наистина невероятно. За мен е въпрос на чест да помогна. Доведох колегите и приятели от ЦСКА, но като цяло всичко това остава на заден план. Много е важно, че тези деца вече са приятели, ще се срещат по футболните терени. ЦСКА са една година по-малки, това дава своето отражение, започват да играят за пръв път футбол 9, но всички ще останат очаровани от Делчево и от вашето гостоприемство. Од судиска гледна точка, како играа дечињата, првиот натпревар 3:2? Супер, добро, добро. Имаше ли неспортска игра или се беше во духот на... Не, се во духот на... Колку време сте во федерацијата? Колку време на вакви натпревари судите и што ќе им порачате на младите? 2005. Добро. 2005 активно. Порачаме да се дружат пред се, да играат фудбал и тоа е. Првиот натпревар го добивме, меѓутоа резултатот сигурно е во втор план. Да, како што ви кажавте, резултатот во втор план, значи, како што спомнувам пред извесно време, дека доста добри натпревари ќе има денеска во Делчево. Со ЦСКА, Вардар Скопје и нашите дечиња од Делчево, Брегалница. До сега, мислам, се е како што треба, нема никакви проблеми. Значи, првиот натпревар заврши со победа на Брегалница над ЦСКА од Софија, што тоа е многу големо значење за нашите дечиња. Па исто и ние како тренери тука, добро е, ќе се дружиме, има уште натпревари да игра, сега по тај натпревар игра Вардар и ЦСКА, па после игра Брегалница, нашите дечиња со Вардар од Скопје. Јас се викам Никола Дончев, доаѓам од Кочани и играм за клубот Фудбал Старс. Добро, колку време тренираш? 6 години. И за нашиот тим тука, за другарството, што ќе кажеш? Дека е многу добар тимот и дека сум многу задоволен. Една убава акција имаше за 3:2, значи да ни објасниш како успеа да ги надмудриш. Па, јас ја примав топката и го видев дека тој се залетува накај мене, му избегнав на страна и само се лизнав и шутнав во голот. Браво. Колку гола имаш ли броено имаш постигнато до сега? Многу. Многу. Браво, нека ти се среќа. Фала. Како се викаш, да ни кажеш колку време тренираш? Па, 5 години, Љубослав Гошевски. Па, сакам да кажам на сите деца што сакаат да се запишат на фудбал, да се запишат. Па, да се забавуваат и тоа е се. И како да се игра со ваква екипа? Па, убаво, ама потешко од други. Колку време ти тренираш во нашиот клуб? 5 години. И што ќе кажеш за играњето фудбал, од кога љубовта? Убаво е да се игра. И порака до другите што не се запишани? Па да се запишат и да си пробат среќата, кој го видува, кој не. И на крај, кој ти е идол и кој ти е фаворит на европското? Па, имаше повеќе, ама... А фудбалер кој ти е нај така омилен? Меси. Меси. Колку време тренираш? За која екипа? Како се викаш? Клео. За која екипа тренираш? Вардар. Која генерација сте? 2012. Што очекуваш денеска од натпреварите со Брегалница и ЦСКА? Па не знам. Победа. Два победи. Две победи, добро. Ти да ни кажеш нешто, како се викаш? Петар. Петар, ти кажи за тебе, од кога љубовта кон фудбалот? Од 4 години. Сега си во генерација 2012. Од секогаш си поточно, меѓутоа, кои резултати ги имате како генерација? Добро. 3-1, 2-1. Еве, и вие нешто да ни кажете? Јас сум Јован Трпешки во клубот Вардар. Тренираш колку време? Тренирам 5 години. Што очекуваш од денешната? Очекувам да победиме две утакмици. Добро. Еве и ти да ни кажеш. Добар ден, јас сум Маевски, јас сум Марко Маевски. Тренирам фудбал 6, сега ќе полнам 7 години и денеска очекувам победа. А и пред се дружба, нели, со другарчињата? Да. Благодарам.